Воопшто не е нова тема дека македонците се иселуваат од државата во потрага по подобри услови за работа. Меѓутоа, алармантни се бројките во однос на тоа колку луѓе ќе ја напуштат државата ова лето. Имено во последните три години постојано се дуплира бројот на луѓето, особено од угостителскиот сектор, кои што заминуваат за подобри услови. Сега, дали само платите се во прашање и дали системот во Македонија има начин како да го анулира овој екзодус? Во оваа емисија разговараме со засегнати страни и луѓе кои што заминале својот леб да го бараат во останатите држави. Незадоволството од платите и невработеноста се само дел од причините поради кои македонците заминуваат на сезонска работа во туристичките места, особено на Балканот. Бројот на работници од угостителскиот сектор кои главно се заминати во Хрватска помеѓу 2021 и 2022 година е дуплиран. Бројките покажуваат дека годинава и над 10.000 работници ќе работат на Јадранскиот брег. Според Здравко Јосифовски од Независната угостителска комора, постојат повеќе причини за екзодусот. Не може да детерминираме една главна причина, да кажеме поради која што луѓето би заминале или би отишле. Меѓутоа, морам да признам дека пред се е добрата кампања што ја прават странските фирми со бенефитите и условите што ги нудат, не навлегувајќи луѓето да ги согледаат целосно до крај, него го гледаат само иницијалниот ефект, кој што најверојатно постои кај сите нас, тоа е финансискиот ефект, кој што се вика дека се двојно или тројно платени повеќе од тоа што би добиле тука на локално ниво. И меѓу другото останатото е дека секој млад човек, значи човек кој што има можности и позиции да работи на надвор од Македонија, дека тоа во младите години ќе го направи спред се заради да, тоа да здобие поголемо искуство во својата работа, да се стекне со нови знаења, да се стекне со нови контакти, едноставно да запознае нови средини, да види сето тоа како функционира. Исто така не смееме да занемариме оваа година дека имавме страшен импакт на хрватското на фирми и хотели од Хрватското приморје во Македонија, да скоро месец дена поеднаш до два пати во неделата имаше така наречено скаутирање или ловење на, да кажеме, на кадар кој што им беше потребен за да го надополнат оваа туристичка сезона со во угостителскиот сектор. Говорното подрачје во Хрватска, менталитетот и сите други работи кореспондираат со нашиот карактер, нашата вера, нашата религија и сите останати работи што сме ги имале на овие заеднички простори во Балканот, допринесоа да оваа година масовно луѓето, например, посакаат или аплицираат за да одат во Хрватска. Јосифовски потенцира дека Македонија губи милиони евра со заминувањето на сезонските работници. Но вели, и потрошувачката култура придонесува за тоа. Да ги поделиме работите. За да ги покачиме платите, треба, значи, прво да се создадат други предуслови, да може тоа да се наплати, гостино да ја цени услугата што ја добива. Рестораните не се национални кунки. Тоа се работа во која што не можеш да одиш секој ден, тоа е работа која што треба човек да ја приушти по одредена причина, по одреден повод. Ако вие барате да одите секој ден, логично е дека вас ќе ве кошта скапо од посетување на кафич или ресторан или ноќен клуб на дневна основа, ако при тоа не заработувате енормно многу пари. Кај нас е дојдено, ние имаме скара на кило во ресторани, кебапчилниците стана кафичи, кафичите стана хамбургер, тостови да нудат. Ние направивме каша попар од угостителскиот сектор. Значи во ресторан не ја плаќате вие цената на храната, ја плаќате локацијата, го плаќате воздухот, го плаќате амбиентот, го плаќате интериерот, го плаќате луксусот и плаќате можноста со луѓето кои што можат да седат во тој ресторан или во тој угостителски објект. Христијан Темелков е млад работник од Неготино кој веќе петта година се враќа да работи во туристичката атракција Бол во Хрватска. За 25 минути вели, како млад човек, парите кои ги заработува се далеку подобри од она што би го заработил во Македонија, но не се пресудни. Покрај работата се чувствува како на летен одмор. Како тој, така и други десетина македонци кои работат на оваа туристичка локација. Прва причина, оти не е прилично блиску, што се однесува. Со кола се стига и за некои 8 саата, што не е нешто, некое време. Втора причина, за мене лично, пошто ми е пета година, бесплатен одмор, бесплатно море, што ако не би дошол вака да работиш, многу е тешко да си го пружиш. И трета причина, финансиска заработка. Оти стварно има добри пари, посебно ако си келнер, а барем 50% од луѓето што идат тука идат како келнери. И има добра заработка, месечно можеш да направиш и 3000 евра. Што за кај нас
со поштена работа се реално не замисли бари. Јуни, јули, август. Значи, просечна заработка 1000 евра плата, 2000 евра бакшиш. На окей место. Првиот пат, првата година, само тогаш дојдов преку посредник, после тоа се сам, али претежно поголем дел одат преку некои посредници. Освен, у ствари, у секој случај е така, првата, втората година кај идате преку некои посредника, после више лучи сами се снајдуваат и остануваат без посредник. Се договара директно со газдите. Имаш и пензијско израствен, тоа е сигурување, имаш ка, тоа што е легална лична карта. И сега таа може да биде 3 месеци, 6 месеци и максимум една година. Викам, тука може да заштедам, а пак може да поминам убаво, оти имам пак јадење, имам пиење, може да бидам пак, што викам, на одмор, и пак ќе изработам. А кај нас, начинот на живот, квалитет на живот. Ја дури, сега мора тоа ти окажам, си го чувал за крај. За мене Хрватска е Америка на Балканот, плюс и така и одлични причини што аз сакам, а и поради тоа, не знам, ти у Америка човек ќе направиш може три пти поише пари, ама таму нема живот, цел време работиш. Ја тука одам 8 сата работам и плюс минатата година работам во дискотека. Значи, каде да не работа, знаеш, работа само 4 сата од денот и се прават убави пари. На ден се правеа и по 200 евра некогаш. Не се работи на решенија кои ги мотивираат работниците од угостителскиот сектор да останат во Македонија. Иако постојат, вели Јосифовски, алармира дека решенијата кои се предлагаат од коморите не најдуваат на слух кај надлежните. За да постои решение, треба да постои согласност од две страни, приоѓање кон проблемот и предлагање на солуции или предлози кои што би можеле на некој си начин да се надмине ситуацијата која што е. Значи, од една страна, државата имала за обврска или требала за обврска да превземе иницијатива да побара со, да кажеме, деловниот свет во угостителството, да се разговара и да се дискутира кои се предлози и начини и решенија што се прифатливи за државата и истовремено можат да помогнат на угостителскиот сектор. Ние индивидуално не можеме ништо да направиме како индивидуалисти, значи да помогнеме да направиме. Втора работа, угостителскиот сектор исто така има една мана за разлика од другите индустрии, што да кажеме, не треба 24/7 во континуитет да луѓе кои што би, значи тоа представува и обтеретување. Ако вие имате одредени периоди во текот на денот или во текот на неделата кога имате потреба од поголем број на работници, значи мора да се створи нов механизам или помош од државата кој што ќе се овозможи да тие дополнителни вработувања парцијални што се или од времен карактер да бидат решени законски за да немаме проблеми, да кажеме во петок ако ви требаат наместо двајца ви требаат пет души персонал. Вие работите државна работа, а сте слободен, а имате искуство како келнер, како шанкер или може да како кувар. Ви треба дополнителен приход. Зашто да не ви се овозможи да во тие петок, сабота вие работите да остварите, затоа што вие во текот на неделата си работите други работи. Моменталниот механизам да не излезе дека не постои, постои, меѓутоа е толку комплициран што практички ги отфрла луѓето и вие викате ако сакаш да ме платиш во готово, може да дојдам да работам, ама ризикот е преголем за двете страни ако тоа нешто се случи. Што значи решенија и планови постојат ако се седне на маса да се направи. Жално е што ниту тој комитет за туризам што е формиран пред две години, ниту иницијатива од останатите институции, дали е тоа Министерство за труд и социјала, дали би било Министерство за економија, дали би било Агенција за промоција и поддршка на туризмот или генерално владата, одговорни лица кои што се за економија за развој. Ниту пак еве и покрај ние како комора што сме започнале повеќе иницијативи преку писма, преку дописи. Ниеден состанок во изминативе две години од појавата на овој проблем не е направен или конференција или било каков настан на тема да се дискутира начини на кои што би можеле да ги решиме наредните години или наредниот период проблемите кои што се соочуваме не само со недостиг на работна сила, него и со едукација на постојната работна сила која што во дадени моменти едноставно ќе ни бега. Над 4000 граѓани од почетокот на годинава добиле дозвола за престој и за работа во Хрватска. Тоа се фрапантни бројки и загрижувачки. Па да, затоа што не само како работна сила која напуштаат земјата, туку од аспект на економијата, сите тие граѓани се исто така и одреден вид на потрошувачи, одреден вид на
корисници на сите можни услуги кои може да ги понуди обштеството и добро. Така да не ги губиме само како работна сила и како создавачи на додадена вредност во било која дејност, туку губиме и голем дел од пазарната економија како потрошувачи. И како граѓани се разбира. Апсолутно, и како конзументи и создавачи на култура, образование, да, добар однос, обштествен дух и така натаму. Да. Имате ли некакви бројки колку има иселени од Македонија? Нели се говореше за 400.000 од оние бројки стари од Светска банка? Па да, меѓуто не можеме да шпекулираме дали се тие поголем број, сите тие иселени граѓани, дали се поголем број, колку се вратени и така натаму. Мислам дека најдобар одговор има граничната полиција или граничниот сектор на државата. И дека Бирото за статистика и за статистички податоци ќе треба навистина да ги усогласи овие податоци, како би можела државата, како креатор на политики, бизнисот или бизнис заедницата или сите оние кои создаваат вредност, да знаат со колкав потенцијал на потребни услуги и производи треба да подготват, за да можат да рачунаат на искористување на тие. Но и да направат, да имаат платформа, проект, стратегија некаква да ги вратат тие луѓе во државава. Тоа е важното. Тоа е друга политика. Да. Ние мора да знаеме прво со што располагаме тука и како ги димензионираме сите политики и сите издатоци, сите трошоци пред се тука за нашето општество. А за враќање на граѓаните, на поголемиот дел, ако така се надеваме, навистина има повеќе народски, ќе кажам, народски технички, повеќе копчиња што треба да се притиснат, за да може да се запалат тие сијалички, за да можат да го видат светлото тие граѓани што се излезени. Црвен аларм, всушност. Главните причини на одење на граѓаните од оваа земја, на иселување, не се само ниските плати. Во глобала се работи за многу сегменти значење. Партизација на општеството, корупција, криминал, невладење на правото, неправда, со која се соочуваат и ја доживуваат секојдневно. Нефункционирање на државата, тоа се и оние всушност причини кои се потенцираат и во анкети, и во многу други студии. Така е, ова што го набројивте, навистина е така. Јас ќе го наречам во еден збор, како сублимат на сите овие несакани, неорганизирани состојби, дека граѓаните, луѓето, стравуваат за својата безбедност. Од било кој аспект. Дали ќе биде... Финансиска може да биде. Секаква безбедност. Да. Може да биде здравствена безбедност, може да биде сообраќајна безбедност. Може образовна. Да биде образовна безбедност. Да. И така натаму, потрошувачка безбедност. Еве, пример. Ние навистина не знаеме, не можеме да измериме колку измам имаме во исхраната и дали состојките што состои едно мелено месо, едно доматно пире, еден кашкавал, дали се со оригиналните состојки за кои се вели дека се. Затоа велам, сублимат од состојби кои ја нарушуваат и загрозуваат безбедноста на нашите граѓани. Да. Добро, околу платите на функционерите, воопшто не ги тревожи, не ги вознемирува кревањето на гласот на граѓаните, иако само се работи за глас по социјални мрежи, сушност, но сепак, 4 пати се сега поголеми овие плати на функционерите од просечната плата на граѓаните. Со ова што ќе го кажам, не сакам да звучам како оксиморон за вашите гледачи, меѓутоа, меѓународот се случува и имаме компаративни пракси дека штом се подобро платени функционерите, нема да се впуштаат во корупција. Меѓутоа, парадоксот е на тоа колку треба да се платат и колку треба да ги извршуваат обврските за кои се платени. И од тука прашањето дали се доволно платени, дали се премногу платени, дали, онака како што кажавте вие, воопшто не ги допира етиката и моралот, или пак они навистина сметаат дека треба да бидат толку платени, а од друга страна, оние што ги собираат парите за да ми ги дадат платите, сите даношни обврзници,
дали се задоволни од нивните услуги. И од тука станува зборот за гласот кој може да биде позитивен или негативен. На социјалните мрежи кои јас ги сметам исклучиво за начин на комуникација и релевантен медиум. И релевантен медиум, точно, бидејќи самиот медиум е создаден од професионалци и ова не е лажна седма сила, туку е сериозна седма сила, а социјалните медиуми се некако рецидивна се до тоа. Сметам дека оние кои треба да бидат задоволни, незадоволни, треба тоа да го искажат и искажат на друг начин. Очигледно, повеќето од граѓаните се служуваат со состојбата. Заради тоа и всушност не протестираат. Не протестираат и се молчат единствено социјалните мрежи кои се некаков издувен вентил. Може би размислуваат на начинот на кој јас кажав, може би се задоволни. Да. Со тоа се покаже. Молчењето е соучесништво, но не е тоа така, но тоа е покорната политичка култура која имаме. Бројот на администрацијата е сепак огромен. И проблемот околу зголемување на платите се рефлектира и кај нив. И тие постојано бараат зголемување на платите. Наместо да биде та создадена некаква армија на бирократија која е креативна, која е ефикасна, која е непартизирана, ги имаме партизирани, неефикасни, некомпетентни, неквалификувани партиски војници гласачи, всушност. Многу е интересен фактот дека ние протажираме демократија. Во демократијата преовладува диалогот. Диалогот може да биде институционален, може да биде и народен. Во институционалниот диалог, каде што учествуваат социјални партнери, синдикати, невладин сектор, Сдруженија на работодавачи, владата и така натаму, има институти во законот, во рамки на трудовата легислатива, поточно во законот за работни односи. Минималната плата која треба да се договара и која се договара, која не треба да се договара на начинот на која договараме, иако политичарите ќе кажат имаме системски закон, закон за минимална плата и така натаму, треба да прати параметри, да ги следи параметрите. Економија, инфлација, плати, просечна плата и така натаму, повеќе индикатори. Ние во Македонија не го употребуваме формулата за пресметка на минимална плата на начинот на кој ќе доминира диалогот. Тука доминира монологот. И во тој момент имаме диспаритет, имаме разлики кои не соодествуваат со економијата, со животниот стандард, со примањата на луѓето, со продуктивноста, задоволството и така натаму. И кога велите имаме сериозно голема јавна администрација, која е поделена на државни службеници и останатиот дел од јавната администрација, има едни за кои знаеме дека сериозно добро работат и имаме други кои знаеме дека сериозно добро не работат. И затоа сметаме и тажно е навистина општеството да не знае дека едните работат, а сите да ги ставаме под закрилата, под терминот и јавна администрација, која генерално е гломазна и некои ќе се налутат кога ќе кажат дека е неефикасна, неупотребливо и така натаму, меѓутоа има голем дел од јавната администрација, од државните службеници, јавната администрација, кои навистина добро си работат работата, кои има случаи на кои без нив не можеме да живееме и се подпираме, меѓутоа живеат по ценката на неефикасната јавна администрација. Но ние зависиме од администрацијата, граѓаните на оваа земја, заради тоа што дигитализацијата која со години се ветува, не се остварува. И тоа е проблемот со таа гломазна администрација, сушност. Да, меѓутоа дигитализацијата, според нашите сваќања, можности да ја користиме дигитализацијата и сите можни позитивни страни на дигитализацијата, не се поклопува толку многу со квалитетот и продуктивноста на јавната администрација. Нема да замени 30.000 службеници во јавната администрација дигитализацијата.
ќе ги подобри процесите, меѓутоа нема да ги замени, бидејќи следното ниво на дигитализација и воведување на вештички интелигенции, тоа е моментот кога ние треба да сме загрижени. Загрижени, односно за работната сила. Да. Односно да ја намалуваме работната сила. Да. Добро. Ви благодарам за овој разговор. Благодарам. Каде подобри услови има тука и ова се случи оно како да кажам спонтано од како почна короната, или повеќето угостителско туристички работници останаа без работа и нели спасот си го побаравме тука. И првата година беше, може да се каже, делимично успешна, затоа што бевме кај приватен стопанственик, кој што не се придржуваше кон договорот што го склучивме со него, така да одлучивме да направиме конекција со Хрватскиот синдикат за угостителство туризам и минатата година 50 луѓе заминаа преку нас, сите поминаа оно баш добро, сите беа задоволни. Оваа година бројката е 150 работници кои заминаа преку синдикатот за угостителство туризам и мислам дека за тие 4-5 месеци што ќе ги работам тука ќе ми бидат доволни како да сум работел година и пол во Македонија. Тоа е една од причините, има повеќе, но еве ќе кажеме дека е таа една од причините и ковидот за среќа на некој од нас ни го отвори умот да можеме да побараме работа и на друго место. Доста беше од изживување од нашите работодавачи, доста беше со неплатени прекувремени часови, недели, празници и што уште не. Па добро, сега македонците избираат покрај Хрватска, избираат и Словенија, сега се почесто Малта, наназад 15-тина и повеќе години, како добра дестинација за нас да се заработи малку повеќе. Но причината, јас ја кажав мојата зашто заминав, но има многу луѓе што вистински се разочарани од системот кој што 20-30-тина години не може да профункционира кај нас. Значи, платите се многу ниски. Овде можеме да кажеме дека ние работиме во хотелска компанија која има случајно договор со Хрватскиот синдикат за угостителство туризам, тоа е колективен договор, во кој се обврзува и работниците мигранти од Македонија, како јас, да ги имаат истите права како хрватските државјани. И тоа и се случува. Другата... Сега можам да кажам дека нашите работници што доаѓаат тука на работа во Хрватска, излажани се, работат по 12, по 14 часа, значи покрај море се, не може да го видат морето. Ние сме тука околу тие работи каде подобри. Кога ќе почне сезоната, дури два пати идеме на плажа. Значи имаме многу слободно време, имаме еден слободен ден во неделата обавезно, значи не можеме ние да отидеме на работа, ако тој ден сме слободни. Системот, пошто работното време се евидентира електронски, системот не дозволува да бидете и седмиот ден на работа. Многу просто направено, многу платена е недела, празник е платен, се по коефициент од колективниот договор. Така да, на крајот на криштата, јас можам да кажам дека околу 1000 евра би била некоја плата што би ја земал еден наш работник тука. Со тоа да не кажам дека може таа да достигне и до 2500-3000 евра, зависи на која позиција работи работникот, колку часа работи и така натаму. Така да многу подобро е, не би ни споредувал со Македонија.